Певците од Libero Band, дел по дел ја покоруваат македонската музичка сцена. Друго не би било важно, кога би ја имал само. Во ова време не време, ритки се изведувачите кои работат, снимаат и вложуваат во својата кариера. Едни од ритките са момците од Libero Band, кои периодов беа затворени во студио и неуморно работеа. Пред само еден месец објавија преработки на познати хитови од Балканот и привлекоа големо внимание во јавноста, не само во Македонија, туку и во регионот. И не застанаа тука, се стремеа кон нешто повеќе, нешто што ќе биде уникатно и нешто кое ќе остави белек на македонската музичка сцена. Сме заедно, заедно, дел по дел на секој час, дел од мене грабнуваш, минута од еден час е дел од нас. Дел од нас, дел по дел се губам, знам, дел во мене лутува. Без никакви ограничувања во правецот кој го третираат, тие одлучија да направат нешто ново, нешто што ќе биде голем летен хит. Дел по дел е нивното најново музичко остварување, а за истото тие сними и видеозапис. Видеозаписот беше снимен во еден познат скопски ресторан. Песната ќе биде, ќе ги откриам во Афробит. Моја беше идејата за битот. Дејан продолжи се понатаму, направи музика, аранжман и текст. А мастерот ќе го прави Дарко Димитров. Што сте уште сме во очекување за мастерот, бидејќи немавме некако време, бидејќи бевме ангажирани со другите кавери што ги направивме. Кажи ми, колку е тешко во ова време, не време да се направи нешто добро? Уф. Тешко. Не верувам дека е тешко. Да некој да прогнозирал дека вакво време ќе дое, никој немало да му верува. Меѓутоа мислам дека многу интересно се снајдовме, купивме видео опрема, аудио опрема, па се снимаме сами и некако полесно ни оди за разлика од другите целата оваа работа. Значи немаме буџет голем како што сме имале претходно, меѓутоа со тоа малку што го има Libero како буџет, ствараме, мислам, дека интересна работа. Во продолжение уживајте во новата песна на Libero Band.